Правно-административната постапка за легализирање на одамна напуштената зграда наменета за старечки дом во Штипе е во напредна фаза и таа наскоро ќе биде завршена. Објектот во моментов има статус на дивоградба, бидејќи и тие што ја започнале неговата градба и инвеститорите не ја следеле законската процедура. Процедурата за овој објект да биде законски релевантен од сите аспекти е во тек и се прават сите напори постапката да заврши што побргу. Ситуацијата со него е сложена и оттука потребна е големо правно-професионална внимателност. Изјави градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Во решавање на проблемот е инволвирано и Министерството за социјална политика, демографија и млади, од каде за постапката велат. Разговаравме со градоначалникот на општина Штип, кој што ни даде известување дека веќе започнал постапка која што е, за жал, административно техничко погрешно направена пред 12 години, да исправи во овој момент и да добие согласност за, нели, оваа работа од владата. Веќе е тоа во постапка. Следно ќе биде да се направи проект за да се, нели, бидејќи тој кој што е пред 12 години, за жал, е стар и ги надминува сите стандарди, треба да се направи нов проект каде што ќе го финансира токму општината и веќе и ова разговарано со градоначалникот и во тој момент веќе ќе премине кон финансирање. Според предвидувањата и динамиката, овој објект би можел во функција да биде ставен за само 2 години, што е исклучително краток период со оглед на комплексната документација која треба да се изработи, но и да обезбедат пари за завршување на градежните работи во објектот. За тој да биде ставен во функција, чиј капацитет е 120 легла, проценка е дека ќе бидат потребни околу 500.000 евра. Пари кои веќе се обезбедени. Легализирањето и доизградбата на овој објект е од огромно значење за граѓаните од така нареченото трето доба во Штип, бидејќи се поголем е интересот за нивно сместување во домови за стари лица.